Добар ден, ученици од е-училницата. Денес имаме наставен предмет математика за второ одделение, наставна содржина, тема мерење, мерки за течност. Јас сум наставник Светлана Вовевска од Основното училиште Блаже Коневски, Велес. За денешниот час имаме нестандардни и стандардни мерки за течност. Што ќе научите овој час? Да научите што е зафатнина или волумен. Да знаете што се нестандардни мерки и стандардни мерки за течност. Да ги препознавате основните единици мерки за течност и да ги применувате стекнатите знаења во секојдневниот живот. Стандардни и нестандардни единици мерки за зафатнина, волумен или течност. Прво ќе ви објаснам што е зафатнина. Зафатнина или волумен значи колку количество зафаќа или собира еден сад, шише, еве едно шише, бокал, чаша или поголем сад, еве едно тегло. Значи, уште еднаш да објаснам, зафатнина или волумен значи колку количество зафаќа или собира еден сад. Значи, колку ќе ставиме течност внатре во садот и ќе знаеме дека толку е количеството на течност. Шишето е наменето за течност. Еве го шишето. Шишето може да биде од стакло, од пластика или да биде метално. Содржината на шишето претежно е течна. Значи, во шишето ставаме само течност, вода, млеко, алкохолни или безалкохолни пијалоци, зејтин, лекови, мастило и слично. Други материјали не е практично да се држат во шише поради неговиот тесен облик, односно стеснатото грло. За таква намена се други слични садови на шишето со широко грло, а тие или пак може да немаат грло, а тоа е теглата, е теглата во која можеме да ставаме течност, чаша, бокал, туба, буре и слични садови. Еве ги на сликата, имате чаша, имате шише, имате бокал, тегла, шише со тесен отвор, големи пластични шишиња и буре, кое што има најголема зафатнина, односно собира најмногу количество на течност. Нестандардни мерки за мерење на течност. Кога велиме нестандардно мерење, тогаш кажуваме дека проценуваме колку течност собира во еден сад. Значи, треба да процениме колку течност има или може да собере оваа чаша, отприлика помалку од 1 литар, повеќе од 1 литар и така натаму, како што е претставено на сликата во учебникот, страна 44-та во третиот дел. Додека сте на слајдот, решете ја страната 44-та во третиот дел, стопирајте го видеото, решете, точно ви се бара во табелата да процените помалку од 1 литар, повеќе од 1 литар или околу 1 литар. Значи, секој сад што ви е претставен на оваа слика, на оваа табела, еве го, првиот сад, вториот, третиот, четвртиот, петиот, шестиот, значи сите тие треба да штиклирате во полето каде што има помалку, повеќе или околу 1 литар. Стандардни мерки за зафатнина, течност. Основна мерна единица за зафатнина е литар, односно се запишува 1 литар со латиничната буква Л. Инструменти за мерење на течност. На сликата гледате инструмент за мерење на течност, а тоа е стаклена мензура, таа е исто така и огнеотпорна епрувета, означена по 1 милилитар до 100 милилитри или може да биде поголема до 1000 милилитри, односно 1 литар. Значи, 1 литар собира 1000 милилитри и се мери со ваков сат или инструмент за мерење на течност. Се запознаваме и со единиците за мерење течност кои што се помали од 1 литар. Еве, 1 литар е еднаков на 1000 милилитри и се запишува со мл, односно се чита 1000 милилитри. 1 литар има 100 центилитри и се запишува со латиничните букви Ц и Л и се чита 100 центилитри. 1 литар е еднакво на 10 децилитри и се запишува со латиничните букви Д и Л и се чита 10 децилитри. На сликата гледате садови со кои што се мери течноста и течноста ви е претставена со сина боја. Еве графички приказ за мерните единици за течност. 1 литар е еднаков на 10 децилитри, 100 центилитри и 1000 милилитри. За домашна задача, првата и втората задача што ви се дадени, да се одговорат, а третата задача да се пресмета и одговори во тетратките. Значи, мерки за течност. Колку чаши од 2 децилитри собира едно шише од 1 литар? Значи, имате чаша од 2 децилитри, ќе ги наполните чашите и ќе ставате во шише од 1 литар, па ќе изброите колку чаши собира едно шише од 1 литар. Потоа ќе одговорите. Понатаму, кој сад собира повеќе течност, едно шише од 3 литри или една тегла од 3 литри? Значи, еве, јас имам едно шише, ова шише ќе го наполнам, ако е од 3 литри, ќе го претурам во тегла од 3 литри и ќе проверам дали имаат иста количина на течност или едното собира повеќе од другото. Што мислите, дали теглата собира повеќе течност од шишето? Третата задача, Миле купил 12 литри сок од портокал, 10 литри минерална вода, 5 литри вино. Колку литри течност купил Миле? За да пресметате, се знае, сите литри ќе ги ставите на едно место, ќе ги пресметате со математичката операција, знаете која, потоа точниот одговор и решението со бројниот израз ќе го напишете и ќе одговорите точно колку литри течност купил Миле. Се надевам дека го задржав вашето внимание, научивте повеќе за единици мерки за течност и ќе ги применувате овие знаења во секојдневниот живот. Ви благодарам на вниманието. До видување, до следното видување. Поздрав од наставничката Светлана Бобевска.